Значи, ние секогаш, за жал, имаме влади во последните 33 години, кои што и да не крадат, а крадат, и да не крадат, се неспособни да ја водат оваа држава и, како што кажав, најважно, креираат преку овие тендери нивни тежок криминал. Затоа јас викам политичкиот криминал, а политички криминал доаѓа од властите. Значи, од функционерите. И тој политички криминал стимулира, поттикнува и поддржува стопански криминал, мито и корупција. Зборуваме да се уништи корупцијата. Како ќе ја уништиш корупцијата кога властите, повеќето од функционерите се криминалци? Гледате што ни се случува со приказната со Соединетите Американски Држави, со црната листа. Ние имаме веќе две, три, повеќе години луѓе на црната листа. Ниедна влада нема преземено мерки да кажи да, Америка ни дава податоци, ние да продолжиме со тие податоци и да земиме кривично, да отвориме предмети за овие сите што се на црната листа. Нема предмети отворено. Сега наводно, тргна веќе. Е, па сега Артан Груби од ко замина, исто како Груевски во гепек, наводно, што замина, така да тоа е еден договор помеѓу политичките партии.